Како што соопшти вчера Министерството за здравство, од направени 2206 тестирања беа регистрирани 592 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 259, Куманово 31, Дебар 7, Штип 8, Прилеп 30, Тетово 18, Струга 21, Велес 17, Битола 24, Охрид 28, Кавадарци 35, Гостивар 21, Гевгелија 8, Струмица 12, Крива Паланка 9, Радовиш 5, Кочани 7, Пробиштип, Демир Хисар, Македонски Брод и Пехчево по еден нов случај, Берово 2, Валандово 3, Виница 4, Делчево 4, Кратово 1, Свети Николе 5, Кичево 10, Ресен 7, Неготино 12. Вчера почина 21 лице, шест пациенти од Скопје, двајца од Куманово, двајца од Тетово, тројца од Прилеп, еден пациент од Штип, еден од Охрид, еден од Струга, двајца пациенти од Битола, еден од Струмица, еден од Берово и еден пациент од Валандово. Сите пациенти се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 80.407. Бројката на оздравени пациенти е 57.434, на починати е 2375, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 20.598.